По, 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 шо е ова работа, море, човек, гости не може да викни за на емисија. Се, демек лето нешто, сезона свадби, кој на роден ден, кој на свирка, барај го е на крштевка, кој е на свадба крштевка, не знам шо, кој да го викнам јас. Човек не може да најдиш, страшна работа. Ова ме бендис. Браво, браво. Кај сте? Со среќа нека е, Зубо. Фала, фала, со среќа, Зубо, за бо, бо, како влез ми направивте. Седете, сместете се кај сакате. На, ова, буцни го ти ова бубичето. Да те слушам и тебе шо збораш. Брцни го таму, не. Треба тест да му правиме, не може директно. Не, бе, тестирано е тоа, истестирано е све. Тоа тест се. О, кај си, бе, човек? Знаеш, нема гости, нема гости, сите по свадби, по ова, по она, о, мање тапано, одма по друго. Знаеш како? Зурлите, балце, не слушам се, ако ве препрашвам од зурлите, вака што ми ги мане. Замисли на нас како ни е пусто. Ама, вистина, како издржувате веќе? Како издржувате, свирите секој ден сега периодов, а? Баш секој ден. Вика. Има, турбо е. Јас ве знам од Илинденски што се гледаме таму, што се дружиме, овде, онде, ај кафе, ај мафе, ај ова, ај она, никако се погодиме со време и јас годење среде свадбите. Страшна работа, Бидна, бидна, се погодивме некако. Битно, бидна работата. Баш така. Дечки, како е бе? Има, се бара вака по свадби, оти Битола, пример, еден период немаше толку многу. Мислам, викаја, ќе викнат трубачи или нешто, ама вака зурли и тапан, нема видено одамна. Има сега, се бара повеќе? Па, види, претежно Битола сега ние, како да ти кажам, на Илинденски денови сме таму, околу Илинденски денови знае да има, знаеш како кога ќе се вратат. Кога ќе те чујат, да, ќе видат ова, она. Тоа е тоа, а иначе претежно сме Скопје, работиме Куманово, побарувачка се Велес. Велес, Струмица, Радовиш, Штип. Браво, браво. Источна Македонија претежно. Замера. Да речеме, сега има и неколку свадби што се Битола, Кичево, Тетово. Намести си го малце микрофонот, како тивок да ми си вака. А, така. Си знаеш, ти си знаеш. Тама. Значи, може да се погодиме секаде. Браво. Но најчесто сме Источна Македонија, Струмица претежно. Бо, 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 бо. На зурла на тапан Струмица. По, страшна работа. Со све. Овие 4 години, значи, активно веќе. Браво, Струмица. Браво. Ќе рече некој Струмица трубачи, трубачи, ама трубачи, ама тапани, брат, многу, многу. Па тој имаше еден момент Ептен. Пред некое време, пред, не знам, две-три недели, другар ми вели: „Дај бе некој трубачи“, му барам јас на еден другар број, „Дај бе трубачи“, ми пиши таму Струмица. Абе не Струмица, за Битола ми треба, тие се вика. Добро, реков, извини. Они го држат тој реон тука. Да, да, супер, браво. Човек, значи, знаеш, на нас што ни снима со тие трубачи, ај Струмица, ама ти тикну. Знаат примери многу ќе ни се јават, бројче трубачи ни го даде, не се ти дур да објасниш дека ти не си трубачи, дека сте, абе дојдете, ти текна и се они очекуваат 10 души да влезат. Да, бе, таму да. И ние влагаме тројца и вака не гледа. И после ќе почне сала вака да игра Да, се. да, Ај, да, е, добро е, јако е, почна журката. Јако Ти е. текна. Јас Ние сме тројца, ама како 10 души. Да. Да, доминантни сме вака. Јасно е, брат. Јас, на пример, се имаше случајно пред, не знам, 10 години може има, свадба некоја, странци луѓе, невестата беше македонка, ама сакаа некои такви норвешки, англиски, некои онакви, не викнаа нас бенд, странско свиревме, и си викам, зарем ќе нема ни едно оро на свадбата, и таткото од нигде никаде, оп, две зурли, два тапани. повозрасни луѓе, ја не знам кои беа, ама таков хаос направија во тие 10 минути, 15, тоа беше лудница, викам, види, шубо е. Прослава или свадба, не е свадба без тапан. Дефинитивно. Тапан изурла, тоа е, брат, си влечи она, коренот си влечи, кога ќе ги слушниш, одма е поинаку некако чувство. Знаеш младиве како прават претежно? Си вика бенд, рок, Да, да. Забавно. Често е така, да, често. И нас не договара само блокче. Да, ви си Пола сат, 40 минути. Половина Така се час прави, така. Блокче, си влегуваме, нели, да се испочитуваат сите. Да, бе, да. А детите, ова, она, Детите, да. Си за мене. завршува. Пошто знаеш како има луѓе што го чекаат тоа. Да. И тоа се приметува многу. Значи, дали свекор, свекрва, пример, дедо, баба, наменски песни, и ги Дефинитивно. чека на свадбата он. Ако рок бенд ти текне џезови и такви работи, Така е. ќе влеземе после вечер и друга е, одма некако, не знам, значи понекако се соживуваат со моментов дека е свадба, дека е Така е, дефинитивно возрасните не се научени на овие новите начини, кога ќе удриш нешто традиционално, одма е друга атмосфера. Види, и новите генерации, помладите како нас, кога ќе им спомнеш зурли тапани, они си имаат различна, да речам, гледка. Значи, сите мислат зурли тапани, еј, сега, ај на Да, бе, да. на село, како што свириме. Да, да, да. Меѓутоа, значи, ние, нашиот репертоар е многу широк и свириме од Концептот е различен. забавно, Да. Значи, поразличен концепт имаме од, да речеме, од другите зурлачи и тапанчи. Браво. Имаме еден наш момент, Наумче, значи, тапанџијата наш го донесе, неколку екзибиции со тапанот, може пошироко да објасни околу тоа. И почнаме да стануваме препознатливи по новиот тип на свирење, да речам. Така. Меѓутоа, значи, не го забораваме старото свирење. Си негуваме Значи, си ја негуваме целата традиција. Браво. Нели, со оглед на новите генерации, со оглед на новото време, пробуваме да се прилагодиме према сите слушатели. Знаеш како бараат песните да си ги адаптираш на моментот, ме разбираш? Не, класични зурли и тапани, збориме сега она што стварно го работиме ние по ансамбли, е многу различно од тоа што се случува на свадбата. Значи си бара дали ритмиката, дали темата, они што ја свират на зурлите, да отиде у поинтересно, како да кажам, да анимираш публиката на еден начин. Значи тоа што они движат, они тоа што ги креат и тоа да го продолжиш, да не правиш ти сега, еј, чекај, тоа било пред, пример, пред четири века на собор, сега ние ова го правиме, пошто тоа така треба да биде. Не, човек, го прилагодуваш, свадба и се дешава. Не само тоа, не сме ограничени со репертоар. Е тоа. Не е пример строго македонско да цепаме, да се знае зурли тапани. Пробуваме, значи, ќе искочи некој хитче, нешто, пример, еве, трескам од тоа турбо фолков сега што слушам од Динава. Ако одговара на тоналитет, нешто ова на зурлата, Да, мора бе, да се направи, пошто реално, еве, прост пример по матуриве, престана трубачија, викаат зурли тапани, мора да им направиш шема и на нив. Не, Така е, дефинитивно. Само Матуранти година, беа шампиони, човек. Да, Кај јас. нив Ајде. дојде моментот, труби, пројде и доаѓаме ние. Ти текна. И доаѓаш и сега, како да ти кажам, свириш ти и прилагодуваш и турбо фолк и све, али друг е моментот, значи Бисер балкански, Ја излези Ѓурѓо, ме разбираш, више сите се со Сега тие заветна. песни, Се враќа, сега да, заветна, знаеш, и се друг е враќа, моментот, враќа децава традиција. се, како да ти кажам, гледаш 18 годишни, 17 годишни деца со таква една Се љубов враќа, кон таа да, песна, како ти Се враќа националната свест, ме бендисва Така, тоа со многу. оглед на целата ситуација што се дешава во државата, значи Дефинитивно. Дефинитивно. И убаво е што се враќа ова, брат. Така, да. Мене ме бендисва лично и многу ми е јако, јас обично сум по матурите, правиме некои настани таму Битола, годинава не бев и немав појма што се дешава и многу беше чудно, ама лани имаше од тие што свират, да речем, са, да речиме улични свирачи, не се улични, ама нема врска, комши ми се од Битола, тие што знаеа да прилагодат нешто ново да му дојсат на децата, земаја најмногу пари и ги викаја најмногу нив, пошто од нигде никаде ќе ти влези со некој хит шпански, ќе ти го свирни Така, Толку е. и кефој си, разбираш? Толку е. 2 секунди нека ќе ти го направи филмот и готово. Во Екот кога беше Меморија, кога го направија концертот со Дирлада, песната. Човек, тоа од кога се сработе, јас мислам дека не помина свадба кај што не ние што викаме по нашки запали моментот, ме разбираш? Значи, видиш дека е упламен све, сам пушташ фраза, пушташ ритмика, и За мене. крај. Си завршил работа наредни. Браво. Како да кажам? Браво. Интересно, интересно, има шеми, има, како да кажам, има еуфорија. Нели, постојано треба да имаме да има желба, значи да имаме желба за нови дела, да речам, за нови Фала песни, Богу. затоа што стануваш досаден. Значи, ако цело време го вртиш истиот репертоар, веќе стануваш досаден, досаден. И Дефинитивно, брат, дефинитивно. И тоа се одразува на нашата работа. Така си, јас знам, јас се сеќам, не знам сад пред колку години беше, пред неколку илинденски, и ко требаше, оти снимав цело време, растрчам со камерата ваму таму, тоа ми беше прва година да снимам уопште таков настан, дотогаш немав снимано. И са, пошто се познаваме со луѓето таму, знаат дека музичко ова она и знај дека ќе го пратам, брат ми беше танчер времиња, знаат дека можам да го пратам моментот и ајде да снимаш, снимам и почнувам, тргнувам наваму натаму и тргнува поворката и почнувате да свирите вие и дремам ваков, гледам кадарот, кој знае кај е од камерата негде онаму настрана. Така е што беше прв пат ние кога се запознавме. Да, да, прв пат, прв пат снимав тоа. Ама какво видео И да, и после тоа тропавте негде, свиревте на друго место. Јас одамна, оти слушам, ги познавам народњаците во Битола и Скопје претежно, и слушам често тапанџи, слушам луѓе што свират други инструменти и го немаше некако поинаков шмек осети, одам на татко ми што е бивши хармоникаш и му викам: „Слушај, има едни дечки што свират, партал прат“, му викам, „ако имаш можност, ти го интересира него. Ако не свири 30 години, го интересира.“ И слегол другиот ден, со пивце, со ова, со она, си застанал во луѓето, сте поминале таму, сте свириле, ве слушнал, и ми вели: „Знаеш што направив?“ „Што направив?“ „Ојдов“, рече, „му реков, син ми кога ќе прави свадба, ќе ве барам.“ „Абе, зошто?“ му викам, брате? Тоаш уште не бев во план свадба да правам. „Абе, зошто?“ „Не знам“, вика, „така, децата“, во право беше, вели, „си возат“, оти тој е изгорен на тие старите начини на свирење со душа, со да го гледаш, да го пратиш човекот како ќе игра за да можеш да му го свириш. И ретко кој го прави тоа денешно време. И вика, „Во право беше“, вика, „мислев дека сега се зафркаваш, ама во право беше дечките.“ Иначе името вие на бендот Ќустек, така? Да не го грешиме, да кажеме ако му треба на некој зурли, тапани, чуда, Ќустек. Или ѕвонете кај мене, бе, ќе го најме чарето. Имаме бројчина, се ќе се погодиме. Имаме активна Инстаграм, Фейсбук и Јутуб страна, може да погледнат и Слободно. А, така. Како изгледа во живо, сега знаеш како, кога ќе снимиш, друг е моментот снимано, кога гледаш, ама пак е Подруго е, во живо е подруго. Во секој случај, јас многу ми е, има такви случаи кај што, на пример, исто е во Битола, ќе му се роди дете на некој или нешто и ќе викнат некој, ама кога ќе викниш свадбарски свирачи, не дека, значи, супер си е све, ама друг е ударот овде. Овде не пеј некој, пејте вие сите. Мислам, не вие, туку сите пеат другите. Сите, сите, сите. Вие свирите и сите другите ја носат песната и подруго е кога ќе викни народот, разбираш? Чувството е Види, различно го доживува секој. Има моменти каде што ни викаат, абе, вика, „Зашто не пеете?“ Викам, „Зурли тапани“, викам, „ние само свириме“, викам. Кој ќе се слушни, бе, брат, каде, нема. Има луѓе, на пример, кои што, кога ќе се, нели, сите кога пеат и погласни од зурлите и тапаните. Браво. Кога свириме, тоа е у принцип, па мислам дека тоа највише на апсолвентските и на матурските забави. Многу луѓе, знаеш, па многу луѓе огромен ресторан и ти во средина, значи колку сака нека е овакво да се лесен просторот да се покрие, да одзива и зурла и тапан. Ако пеат сите, готово. Значи, браво, ритам браво. Само и нас не понесува тој момент. Има, така е, брат. Има стварно моменти на свадба ќе престанеме да свириме, само тапани лупаат, се пуштаме и ние пееме, зашто реално те влече некако и нас не крева атмосфера. Шо ќе ми мани, иначе лани година и нешто имам од свадбата, некако уште ме држи некој онакво што ќе ми мани де нешто друго да ми свири де. Свадбарски сакаш нешто да се движиме или? Шо сакате, брат? Шо ви лежи на душата, тоа? Е, така, извај го тоа да не го собериме некако. Не се слуша, Да не викни многу, не за друго. Одиме веќе. Требаше нона. човече. Да ти кажам, може ме држи уште од свадбата, ама можам вака да си играм времиња. А, клај си го то бубичето. Да не го заборавиме. Ќе треба цела вечер да сме овде. Те, така е, брат. Така е. Види, ако немате друга работа, кесето ми е таму негде, не знам кај го оставив, од преге се фаќам. Тоа те чекаме. Марамче нема, кесето го нема, викам, шо е ова работа? Викам овде луѓе, едно кесе ни изваде, море, ко да сум некој, не знам таму, ај да не викам сега Влав или Егеец, нешто така, како да сум некој Титис. И знаеш дека колку поише работиме, колку поише свириме, тоа со кесето ни станува све понебитно и небитно. Ама и така е, брат. Кога ќе се понеси душата. Не знам како да ти кажам, значи, ај, почетоците и од повозрасни музичари ќе слушаш, еј, светот ќе го видите и пари ќе заработите. Да, бе, не, бе, брат, кога ќе почнеш да го работиш, после више, како да ти кажам, да ја направиш да се насмејани, ќе ја направиш и дома кога ќе стигнеш више ти на три места, на четири, не, на едно место си направил некој да е задоволен, да е среќен од тебе, те исполнува. Тоа е најбитно, брат. Порано кога почнуваме, нели, ќе отидеме дома и размислуваш, леле, и меѓу нас колку пари сме земале. Да, бе, да, оре, пари земале. А сега завршуваме со свирка, додека сме тука, нели? Или на одење, леле како добро одсвирев. За тоа ни е. Е, па тоа е, брат. Ама кога се погодат коцките, многу е уба енергијата. Да. Мене колку пати ми се има случајно на свирчиња некој мали, кај што не си ојден за некој куз некакви пари, да си поминиш у бајна, да ти е душата полна, а негде кај што еден тон пари си договорен или шо знам јас шо било, да ти биди, ај, дај да завршам уште колку има, да го решам ова и да бегам. Тоа е, нема. Насмеани лица, разиграни лица, гледаш, види, кога ќе видиш поготово деца мали, пеат, играат, се веселат, значи, друго е. Душа, срце, полно. Друго е, да. И ние, како што кажа Науче, и ние, значи, нашата енергија ја пренесуваме на нив и тие ни ја пренесуваат енергијата на нас. Знаеш, кога се спое взаемно енергијата, значи, тука е така, веќе така. И затоа ми е убаво, многу позитивно. Затоа ми се убави тие илинденски денови, што кога ќе дојди музика од цел свет и кога ќе лупни нашето од нигде, никаде, одма подруго е, некако коренот си влечи, брат, нема. Идат од цел свет луѓе и стварно се одлични сите, нема збор. Ама кога ќе тропни нашето некако, одма поинаку е чувството. Да, многу е, многу е доброто. 2022, кога беше Илинденски, тогаш, за тогаш мислам, уствари, дека беше Сефте шо викаме, ти што снимаш? Е, прва или втора, така некако, кога беше? Така, не, втора. 21-ва. Не знам, не е битно, да. Не знам дали памтиш на малото, од кај што тргнуваме, од игрорната од Илинден, од просториите, малото првото. Од Генимале? Од Генимале. Човек, стигаме до средината, до фактички тоа поширок простор, mm -hmm. Беранче почнавме нешто да го свириме, пошто и Битола си го играат се. Да, да, си го играат. На прозори луѓе снимаат и мислам дека и доста луѓе кои што не беа, нели, у носи, игрорци си имаше, деца беа облечени у носи и све, се фатија го играат на познат им е образецот, ме разбираш, и више движат со нас, се направи еден круг, абе, Убајно? Мислам, како ти чувството е друго во секој случај. Таа година и за нас беше многу посебна. Прв пат и ние тоа се појавивме со Зурли Тапани, мислам, сме биле на Илинденски, ама како семинаристи, сме учеле таму на семинарот. Да, да. А прв пат отидовме, свиревме, кога се запознавме со тебе и тогаш земавме и за најуспешен инструментален Да, се сеќавам, се сеќавам, да. Тогаш награда. Награда. Бо, браво. Убаво е, брат. Таа година ни остана добро запечатена. Поинаку е. Така, така. Значи, си свирите покрај свадби, си свирите и свадбокрштевки, и крштевки, така ги прат сега да нека трошок да поминиме, роден ден, свадба, крштевка, не знам шо, па некој ќе запроси таму, сега па. Поново, роден ден, свадба, крштевка и роден ден на таткото, на дедото, се. А, така. Па со имен ден, па ќе фата. Па памти ти имиња ако немаш работа. Види, тоа е за нас полесно, значи имаме на еден човек да му свириме и дека му е имен ден, и дека син му се родил, и дека син му го крстиле, и дека Да, бе, него му е роден ден, и на ова ти текне по пет-шест песни кои ќе видиш. Да, бе, си поминал. На човек имаш по 20 Четири настани во еден, шак, за мерак. Браво, браво. Значи луѓето вака ако ве барат сега, пишат таму, пример, Инстаграм негде или бројче, пишат шо и да е, за било како. Му текни во 6 савајле, ти се јавува, син ми се роди. Син ти се роди, так. Види, ние имаме чекано да се роди, мислам, керка или, со најава, или син беше, керка. Одат, као сега, пример, не знам, 6 попладне беше. Тоа беше кај мојот старосват. Да? А, браво. Браво. Требаше, нели, така, да се, да се така, породи. Да се породи. И чекаме, ние ни се јавуваме, вика, дајде доаѓајте, вика, да славиме, вика. Знаеш, да мамне тапанот, вика. Одиме ние и сега чекаме. Да, бе, чекаме. Абе, викам, спор дали да се породи? Не бе, вика, уште не е поранен, вика, сега треба. А оние од болница, знаеш. Да, бе, да. И сега чекаме, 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 и сега собрани сите, не, не, собрани сите, знаеш. И сега ние си свириме, си правиме забава за нас. И само ѕвони телефонот, пап. Дека породи. Видна. Породи, да. Па од почеток, се. Ај, од почеток се. Да пука играта, нема мрдање. Значи, на профилите на Инстаграм и на Фейсбук, Зурли Тапани Ќустек, може да го видат и нашето бројче. Значи, А, браво. Да не контактира. Таму си ги пишува броевите. Супер. На сите тројца. За мене. Така да во било кое време слободно нека побара. Браво. Браво. Да, Ние сме достапни претежно секогаш кога работиме може. И тоа, работиме претежно, значи, било кое време. 12, 1, 2, ноќеска, не е битно од кој период. Битно е да направиме весела, да се израдуваат и они, и ние да се направиме убаво за душа. Браво. Гледаме да најдеме начин сегде да стигнеме. Тоа е. Чим ви е мерак, брат, тешко е тоа, мене да ми ѕвони некој, пример, јас пошто си легнувам во 5-6, да ми ѕвони некој во 8-9 сабајле, душман ми е. Кој сакаш биди, не, душман ми е. Ама и да ми се јавиш, пример, во 3 сабајле, ќе ти кренам телефонот и не спијам во суштина. Да. И луѓето тоа не го знаат, и ќе стани, пример, сабајле, ќе ѕвони, еј, брат, кој брат, реков, бегај таму, знаеш. Ама вие цело време сте. И нашата работа така. Ноќе работиме, ден ќе спиеме. Е, така е. Имаш зимно време, период, па јануарски од сите празници, нели, како почнува Божик, Водици, Василица, значи тоа се собори што почнуваат во 8 сат сабајле треба да си у црквата, 9 треба да си у црквата. На такви моменти реагираш, ме разбираш, ги закажуваш, се спремаш, пример, ден претходно ќе си се одмориш, пошто знаеш дека те чека у манастирот едно 2 сати, 3 сати, Види, па пауза, па 2 сати, реално, константно свирење. Зимниот период си легнуваме на време ние. Е, така е. Така нас се пореметува од Е, па, мај, од после Великденот до септември, октомври, ноември, па и декември додека држи, нели, време, и се зависи колку имаме закажано. Е, така е. Така е. Меѓутоа, има повеќе пошто сте летечи, имате опција и да има и да нема, се наоѓа време. Абе, нема што да пакуваш, нема што да местиш, човек, стигаш, како да ти кажам, од дома само тргаш, бам, бам, искачаш. Вадиш тапан од таму, од кола, го е, сважи го. Затоа не бираме ни време, ни овакво, ни место, да речеш. Браво. Дечки, да не ве држам јас, пошто колку што разбрав, треба некоја свадбо крштевка, нешто, таква работа. Да не сакате да ми свирните нешто за крај или можете и да излезете со музика, не е проблем. Специјално идеме. Специјално? Ајде, специјално. Ти уш пицот не викна. Како за крај да ги поздравим сите наши гледачи. Да. Поздрав до гледачите. И на тебе за, еве, поканата и довербата. Дечки, фала ви многу што дојдовте. Знам дека сте во хаос, извинете што ви земам од времето вака, дека простат таму кај што ве чекат, ама за убое сакам, пошто ми е мерак кој ве слушам, сакав да ве викнам и да направиме едно вакво, една дружба, па потаму ќе си направиме и друга, што ќе си седниме негде, ќе си направиме. Што сме денес дел. Така, готово. Дечки, фала ви многу што ќе ме почастите вака на бегање, со што музичи. Сакаш нешто забавно? Ај, може. Може, може. Браво, дечки, браво. Дајте си по едно. Да ве поздравам. Фала ви многу. Многу, многу убава енергија. Фала ви што ми дојдовте и па ве чекам, па да ми дојдите. Мислам дека јас убаво си поминав, не знам вие како си поминавте. За мерак. Дечки, фала ви, да не ве држам многу. Шибајте, јас ќе си одјавам емисијата. Може ќе свирнам некое онакво сега за крај. Земам гитарчето. Фала, дечки, поздрав. Само убајни. А сега јас, дечки, пошто вака останав сам, си ја земам гитарата и ќе манаме на една свадбарска јас. Не знам дали знам да ги свирам, ама само момент, да си земам гитарчето и на. Така, не џабе, лабаво ја викам емисијата. Земиш гитарата, лабаво, ќе си свирниш. Не знам, трзалицата кај ми е сега. Чекај, трзалица дали ќе најдиме. Нема трзалица, нема везе. Еве, мајко, решив да се женам, да ти најдам одменица. Така некако беше. Не знам како е текстот. Да се жени, да се жени, мајко, синот твој. Така некако беше. Дечки, фала ви уште еднаш. Е, замина, е. Нема врска. Му благодарам на Ќустек уште еднаш, ако ви требаат зурни тапани, зурли тапани, ако ви требаат, ете ги дечките тука се, ќе направите лудница журка, јас ви обеќам. Ако грешам, нека изгорам, е. Фала ви многу, се надевам дека обично полабаво е неделното, ама моравме малце да ве размрдаме, са свадби сте, сигурно некој имате за нас свадба одење. Затоа вака да ве расположиме малце, да тргни од дома работата, за таму уште поубаво си помините. Фала ви многу за вниманието и се гледаме наредна недела во 18 часот. Поздрав!